А ако ја гледаме целата слика, го осудувам итекако. Колку се чисти денес, дали знаеме? Не знам. Ќе објасниме што значи чисто. Тур де Франс е поздраво да го возиш допингуван, него ли недопингуван. Денес не може, а утре може. У овој спорт може, у овој спорт не може. Тоа најмногу го боде него. Кој одлучува? За било кој друг човек на планетата може, ама само за тебе, за тоа што си спортист, не може. И сега Роже сервира, задњи меч, задњи сервис во животот му. Ја, бум, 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 губат. И коментаторот: "That's why we love sports, it's unscripted." Така е. Совршената реплика. Глумец у Холивуд да си се натраска со анаболици, хормони, И да изгледа како Бред Пит терапии у Троја. и на 17 години да личи ко манекен. Да. И не крши ни еден закон во ни една држава. Спортистот Јавна што осуда. одбира да користи суплементи кои што се недозволени од органот што го води спортот, ќе одговара пред органот, а не одговара пред закон. Никогаш на овие луѓе не им чука полиција на врата.